Десетина дена веќе се јагнат овците од познатата фирма на семејството Пармачки во Будинарци. Ова е многу важен период, но засега сѐ оди по планот, вели Вангелина Пармачка. Јагнењето започна пред десетина, 15 дена. Сега можеме да кажеме дека е шпицот на јагнењето кај нас овие денови. Пармачки практикуваат комплексен систем на одгледување, бидејќи самите обезбедуваат и храна за големото стадо. Да, ние обезбедивме храна, затоа што повеќето ние си ја произведуваме, имаме доволно храна за оваа година обезбедено. Јагнењето ќе продолжи и за празниците, но за нив и во оваа работа тоа е нормално. Работите се одвиваат како и кај сите и кај нас, значи дежураме, работиме, ги храниме, им помагаме сѐ што треба на стоката за да биде тоа сѐ океј сработено, за да бидеме задоволни потоа понатаму. Некаде во февруари и март јагнињата ќе ја постигнат посакуваната тежина и ќе бидат подготвени за продажба, која е за нив исплатливата цена. Ако биде под 300 денари жива мера за продадено килограм јагне, ние не би можеле да се покриеме испод таа цена. Семејството Пармачки од Будинарци има модерен пристап во одгледувањето на овците и се едни од најнапредните сточари. Ангажирано е целото семејство и досега успешно ги надминуваат сите предизвици.